Здраво живо, ова е Петошно во Германија. Единствениот подкаст за нашите во Германија. Здраво, Марина. Како си на денешниот празничен ден? Јас сум добро, супер. Празничен ден не се осеќам многу во Германија, ама си се филмаме некако. Точно така. Денеска Илинден, да ги ми честит имендарот на сите Илиевци, Илини, Илинки, а секако и честит денот двата Линдена на нашата горда нација, на нашата Македонија. Ама темава нема да биде патриотска, ќе биде интересна, посебно за, верувам, за сите кои што се во работен однос. Денеска ќе зборуваме за колегите. За германските колеги. Да. Какви се германските колеги и како да се искочи на крај со нив? Да. Темава ми одговара од една страна, бидејќи веќе 4 недели сум веќе во нова фирма и сепак нови колеги, колешки и сите работи. Значи тоа се уклопува некако со мојава моментална ситуација. Ти може да се рече за тебе, ти си староседелец, јас сум секојаш викам, јас сум нов, ако сум веќе 20 кузор години у таа бранжа, ама сепак у фирма сум веќе 4 недели, така да се за мене нови колеги, нови колешки ама ќе кажеме и од твоето и од моето искуство што и како со нашите сакани колеги. Оти у денот повеќе поминуваме со колегите отколку понекогаш со нашите сакани, да речем. Да, посебно ако си со полно работно време, така е. А може требаше некој друг да поканиме вака на епизодава, дека баш тоа си мислев и ти си млад дојден тука и јас исто. Имам ли некоја споредба да направиме со македонски колеги? Јас реално немам некој работно искуство во Македонија. И јас немам работно искуство од Македонија, меѓутоа кога ќе видам, кога ќе размислам како моите родители живееле со, да речеме, со колегите и колешките на времето кога било, може да се каже дека е разлика има измеѓу овие колеги и тукашните, или да речам тогашните колеги или дамнешните колеги на моите родители. Глобално може да се каже дека ние сме од природи, од нација сме доста отворени. Одма ние почнуваме со ова, со она, со приватно, со лево, со десно, деца, свадби, крштенки, давачки, трошови, сите работи си и кажеме. Сите работи си кажеме, додека тукашните колеги, да речам, колегите, се малце во почетокот дефенз, значи се испитува теренов. Да, приватни се многу. Дури може некој што години да работи што некого и да не знаеш многу приватни работи. Не се ни подпрашува некако, што знам. Ако си каже сам да, ако не, не се прашува. Значи тука тоа е правило кое што сум го искусил, а и што сум го практикувам. Сепак може да речам дека колеги меѓутоа поголемиот дел од колегите се, да речам, сум под како вработени мои се, да речам. Моите колеги се знаат, некоја дистанца мора да имаш, меѓутоа со колегите, да речам, вработените, сепак развиваш со текот на времето некој посебен однос, како што реков. Поголемиот дел од денот сме понекогаш со работа и со бизниси и со колеги и со колешки, отколку со домашни. Така да тука има се ствара и некоја симбиоза, некоја заедница, некој кажување. Али како што рече и ти самата, а и ја како што реков, имаат они сосем подруги. Ама и тоа е убаво, тоа ми се свиѓа. Тоа добро, кажав, јас немам искуство од Македонија, ама имам, нели, фамилија и познаници во Македонија што работат и што раскажуваат за колеги, колешки и слично, и што да ми се свиѓа мене тоа што не се знае тука се и се што за секого. Ако си се здружиш со некого, нормално, може од колешка, колега да ти прерасне во пријателство, тогаш нормално, ама вака работа си е работа. Тоа од германците го имам научено. Тука може исто и малку и да разликуваме дека ти си во приватна економија, значи во слободна економија, јас сум во јавна администрација. Точно. И може да кажеш од јавната администрација, два посебни видови. Тие се два посебни видови, да. Тие сте малце по-олабавени таму. Па не би рекла баш дека се по-олабавени. Викаш? Они се, да ги споредиш со вработен во слободна економија, да, тотално. Ама вака да ги следиш ден за ден што прават и како се однесуваат околу работата, ќе мислиш дека нивната работа е најважна на свет и дека од вај постигнуваат.
така самите имам впечаток, мислам така чувство дека самите некако се го прават стресот. Јас кога правев обука за јавен административен работник, да ни поменав и низ различни оддели, сега реално видов и таму има разлика. Во секој оддел има разлика, дали ќе бидеш во финансиски или таму кај во политички оддел или во социјалниот, значи со детски служби социјално или биро за странци, различно е. Моје искуство е дека таму кај што има најмногу работа, значи ваму во биро за странци, во социјални служби, дружбата е најголема меѓу колегите. И баш ми текнува на времето, кога работев во биро за странци, паузата за ручек беше онака нешто што некогаш беше на некои денови, беше единственото нешто што те вадеше онака тој ден да така да ти го подобри расположението и да не те натера да се прашаш зашто сега дојдов на работа. И обично, да речам, теретот на работата повеќе ги зближува вработените. Повеќе е, да речам, работната задача по обширна, по запазена, потреба да се внимава, по-комплицирана, толку повеќе се зближуваат вработените, бидејќи секој од вработените или секој од колегите е поврзан еден со друг. Значи едниот ако шкрипи, ќе шкрипи и другиот. И затоа е таа, да речам, таа зближеност во такви оделенија или во такви фирми, се осеќа дека таму е, да речам, таа симпатија на работно место е погрешно, меѓутоа тоа другарство или тоа пријателство е поизразено во тие оделенија или во тие каде што, како што рече ти, пензумот на работата е поголем. Значи секој сака да помогне за да завршат сите точно учителите, кадас на пример се знае. Да. Нема тука они се тие се по тарифен договор, нели? Платени и нема конкуренција и тоа се приметува. Значи се приметува. Јас и тука не можам да споредам дека не сум работела во слободна економија, ама можам да замислам дека во обични фирми каде што има нешто да се добие, некоја скала да се искачи, дека не е баш така опуштено меѓу колеги. А вака тука што тоа ти е местото, ако ти е платежна група таа, ти е таа, нема мрдање лево десно, само со како што си стареш, нели, како што полниш стаж, така може да се добиеш не унапредување, туку автоматско зголемување на платата и тоа е тоа, нема нешто преговарање, борење за повеќе, за бонуси, за нешто, тоа се одразува многу и на тоа каков колега си ти. Ако не треба да се лакташ, да се бориш, да. Од искуството моје кога што направи во ова, да речем, во економијата каде што сум или во гранката каде што сум вакво е, таа да ни носеле нас и сме одели на семинари каде што сме ги разгледувале типовите на колеги. И од ова што го кажуваше, верувам дека кај вас постојат само неколку 2-3 типа, од тие 10 типа, например, на колеги, во, да речем, во Аусланд на БВР-то, постоеле 2-3 типа на колеги. Може да има, сигурно имало некоја биро мама, која била кафенце, мафенце, кухонче носење, блакце, ваму таму. Биро мама. Биро мама, така е називот, или биро тато. Таков е стручниот назив. Таков е стручниот назив. Оти таа биро мама се грижи за од вакво кафето, ќе рече ајде кафенце, па ќе донесе вакво тортичи, ќе има вакво, па може да направи нешто и сите тие работи. И тој тип го има во колегите. Тој тип е сакан, например. Тие луѓе се сакани и го надуваат. Верувам дека имало и некои невидливи таму. Значи си свршил работа, не го приметуваш. Не го приметуваш. Тој е невидлив. Он си ја врши работата, одиме. И трга со група. Важно не е некој голем галамџија. Или кој што рече ти, малце верувам дека немало таму кај вас некои трач тантиња. Което панч. Значи бетер од Македонија. Јас тврдам дека германски, општо германците повеќе оговараат и германски колеги, не сега немам споредба, ама многу се оговараат, значи многу. Интересно е само кај германците што те оговараат позади грб, ама немаат проблем тоа дека кажеш во фаца, значи и тоа има кога си веќе нели во група,
и ако си се зближиш после некое време, нормално ќе си низ шега, низ шала, ќе си кажеш што мислиш, ама инаку се оговара многу. Тоа мене многу ме сметаше. Стојат на тоа мислење, значи тоа што ти го кажеш стои. Ти си тоа и таков си готово, точка. Да. Да, добро, јас си имав работа, значи со државни службеници, со Беамтен, мислам тоа си е посебен вид на луѓе. Тие си живеат според структури, нели имаат за запазување закони и по законот, нели точка по точка, нема тука лево десно и така и се живеат они. Тоа се така наречените нарциси. Па, добро се нарциси. Типот на нарцисот што е убеден дека он само тоа го знае, кој што викаш ти. Само тоа, он кој што ќе каже, така ќе биде и без да го не бива, и ако не дојде он на работа утре, ќе пропадне фирмата, што е тотална глупост. Знам за како, мислиш баш како што го спомна, имав еден ист таков колега, ама општо би генерално, значи службениците си се посебни така по сака структура, сака редот, во 8 саат си е доручекот, 12 е паузата, па ти тука и светот да заврши, нема он да остане, посебно во петок после 12, значи ја слушаш камбаната како веќе почнува да отчукува 12 и он со картичката цак и е веќе hoog die hande wohnen. И нема тука, значи нема шанси да поработи ако нешто мора или ако има нешто итно. Не е ништо итно за администрација после 12 да се работи во петок. Тоа беше мислењето. А сега, мислам, уште сум во администрација, значи во администрацијата на председателот на факултетот, односно председателката. Уште сум, нели, по тарифен договор и слично, ама многу е различно од ваму кај што бев. Значи, баш, не знам, пред некој време на кого му кажував, промената од Македонија во Германија, значи промената на менталитетот од Македонија во Германија не беше толку драстична, колку промената од комунална управа во универзитетска управа. Значи, Панче, имам нови зборови учам. Значи, после 17 години учам нови зборови на германски јазик, дека многу на повисоко ниво се изразуваат, сите се со дипломи со се, и од мајндсетот, од тоа дека не се прави пауза кога мора, кога ќе може, ако може, така пофлексибилно, пофино некако, што знам, не знам. Јама, мислиш ли тоа дека зависи од клиентелата? Сигурно, да. Не може ако вака, сега како спореда во бюро за странци, никој не те сака, онака сите те ругаат и не можеш нешто добро да направиш. Ако направиш нешто добро, тогаш вика, да, добро, тоа ти е работа. Ако направиш нешто лошо, ќе те чита секој во весник. И влијае тоа сигурно. Ваму студентиве срдски, благодарни за се, фини, такви, што знам. А понекош целата работа на колегите, ја мислам дека од искуството мое, јас што сум го направил, например, како предпоставен, е секогаш тоа дека како предпоставениот се понашува. Значи, ако предпоставениот денеска низ, да речем, низ оделењето или низ фирмата или што ти ја знам, поминува и со насмевка, без разлика каков дали бил денот, дали му бил добар или не му бил добар, дали биле бројките добри или не биле добри, ако тој помине низ оделењето, на секој му рече добар ден, како се, шо правите, е да направи смогот. Тоа целото го одсликува или се, да речем, се просперира надоле. Тоа едноставно го надои. За тоа, например, е многу битно каков шеф или каков предпоставен ти е. Да, скоро. Се баш ово што го спомна, шефот мој бивши многу често го имам спомнати во други контексти, стварно супер си живееме. И он секое сабајле, без да пропушти. Во секоја канцеларија ќе отвори врата, good morning. Во секоја канцеларија само кај мене викаше добро јутро. Дека многу на хрватски се поздравувавме, дека многу ја сака Хрватска. И сега си отидов и преска бев баш ги последнив на кратко, века нема сега кој да ми кажува добар дан на хрватски, викам ништо тоа. Јас понекој што дури провокативно некој, па да речем, луѓето еден куп се во, да речем, по глобусите и по другите фирми што сум ги имал, понекојаш провокативно на некој што ќе го приметам дека е таков или што го знам дека е таков, нарочно ќе му се викнам наглас добро утро.
Или вигиц. Да, има Alles намтари klar. секаде во Alles секој gut. одел, да. Кој ќе сврти, good morning. No? Да. Не рекле џабе тука таа изговорот го знаеш што е изговор. Der Fisch stinkt vom Kopf. Рибата да. смрди од главата, не смрди од пашката. Ако горе, например, труло, што може да биде надоле? Надоле ќе биде труло. Ако тој, например, како предпоставен, сите тие работи ги практицира, например, да не трача да се прави некој нормален муабет и сите работи, да се базира. Ќе спомнеме една, посебно во Моава, да речем во приватното, верувам дека ти го спомна тоа преска, каде што се работи за бројки, каде што се работи за бонуси, каде што се работи за премии, каде што се работи за успех, каде што се работи за ранг листи и сите тие работи, мада и во верувам и во ова рече го Валстон, бе хора може има некои табели, некои листи кои ше завршили сите работи, меѓутоа во приватно, да речем во економијава, секој месец испаѓа табелата, кој направил колку пари, колку бил умзасот, колку ваквото и секој сака да биде речем на табелата прв. И затоа постојат и некои да речем гребатори, што ќе знам там да речем шлајма. Познаеш што е принцип. Добро, тоа го има лојка нас, немам искуство. Ja? Да. Па и ти. Кај нас па уште повеќе мислам дека пак таму човек мора да се снајде, немаш некој тарикан договор или слично, мораш да преговараш, мораш да се бориш малку. Тука гребатор има на секој, па да речем таа приватната економија или приватното вакво гребатор има, ако не е малце или ако се најде на пример на некоја позиција што му се нашол у тоа се бил на вистинското место во вистинското време. Немало друг, го ставиле него, јас добил позицијата и се ја држи. И тука е многу тешко ако типот на колегата у тој момент е таков, гребатор, шлајма, што ти ја знам таму, многу тешко можеш да многу дори понекогаш се доаѓаат и до конфликти во таа ситуација, што на крајот мора на пример и како претпоставен да реагираш за да се смири ситуацијата и понекогаш да се доаѓа и до отказни решенија. Толку не може да се смири ситуацијата. Да. Иначе мислам дека сите колеги на светот, германските посебно, сакаат многу да се части нешто на работа. Ама наспроти вака вообичаено што е кај нас, например, мајка ми и тетка ми што знаат, например, да донесат да почастат за внук се родил. Не знам, ќерката дипломирала. Значи нешто друго што не е роден ден. Тоа го немам доживеано. Јас само имам доживеано частенки за роден ден. Во јадна администрација, може и ние помалце пари имаме од економија. Нема врска тоа, парите не играат тука. Тоа е до карактерот. Тоа е до карактерот на ваквото. Истото, значи роденденот, окей, ама роденденот се слави, привидејќи сите знаат дека тоа има роден ден колегата. И сите му честитаат, ајде, од шеф до колеги, до блиски вакви соработници, до пошироки соработници. И затоа, например, што викаме ние гецфунге на мазе е приморан да пушти една рунда или да донесе но шише сек, кухенче. Шише сек. Сек нешто. Ние во јавна администрација не смееме алкохол. Ние тога имаме вакве кај нас, например, во да речем во таа етажа каде што сум јас, у тај момент кога некој од тие колегите има вакве, у конференц-раум има малце мала закуска се прави за славеникот и добива мало поклонче, собираме, значи тоа се организираме. Тоа е на пример, ама тоа е фактички го јачиш тимскиот живот, на пример, собираме по 5-6 евра. Кој го сакаме, ние не. Ние собираме само за например, полни родени 30, 40, 50, само тогаш кога се знае дека тој некој ќе части нешто, значи ручек. А инаку носат колач и толку. Тој рудник гебурстак, ама тоа и тогаш може да се деси некој од да речем што се колегите да покани. Значи тогаш кога е например поголема манифестација или поголема свечественост, поголема веселба, тогаш може да се деси вакво е да биде некој од колегите или некој од предпоставените поканет да отиде таму и после тоа има дискусијата, леле, дали да одам, дали не одам, да не се сближиме, да не се сближиме, вака, така, значи такви дискусии постојат измеѓу колегите, кој што рековме, приватноста, они си ја зачувуваат многу ептен. Ама, морам да речам дека германските колеги
моето искуство на почетокот кога сум почнал тука, дали било во првата фирма каде што бев, да речем, обичен вработен, каде што нема веќе никаква одговорност, никаква позиција, никаква функција, многу беа велики, многу сака да ми помогнат во учењето на јазикот. Значи, кај нив не осетив никаков подсмев доколку сгрешев реченица, сгрешев вакве или нешто не знае. Значи, они се многу помагаат, значи многу сакаат да помагаат. И јас го имам тоа искуство. Да, и јас го имам тоа искуство. Да, дека на крај крајва работата ако нешто не функционира во одделот, ќе се одрази на него. Точно. Затоа и он си знае дека сите се во секој момент беа спремни да ми помогнат, да ми кажат вака, така, ова ваму, ова наму, вака ќе биде, нака ќе биде. А и посебно, значи кога влегов, јас им кажав, јас сум тука вчера дојде пред 9 месеци германски за чотек. Не бе гале, вика, ти збори кој што збориш, вика, ние тебе, ама вика да не се лутиш. Значи они си кажат, да не се лутиш кога ќе да повторимо ти. Ти кажеш една реченица, он ти повтори истата реченица, ти каже правилно како да кажеш. Значи да не вериш ти, сега чути таму, сега ти ќе ми кажеш мене, ја тоа нема за марка. Значи треба да бидеш и отворен ти како личност, треба да бидеш отворен и да речеш овој сака да ми помогне. Оти, како што рече ти самата, работата ако не да сврши едниов, ќе завише кај другиов. Така да они се заинтересирани тоа да оди рајбукслост, да оди подбачкан, без некои големи трзавици, без големи. Затоа помагаат они тоа. Ама се тој како што рече и ти се затворени. Тоа е приватно. А ние сме да речем нашите, преведејќи сум имал понекогаш и наши колеги се директно македонци, не меѓутоа од Балканот, и во Словенија имало, ние се шибаме. Сега има тука во марки во Дутмофен има едно од Србија, секоја забалина, не имаме ни добро, вакво немаме ни гунтаг или вигец, ами добро јутро, како сте? Истите работи си ги тераме по наш. Па ја така се здружив најмногу со една од најдобрите другарки, така ја запознав во таму кај што работе во општина во градот Гизен и служна во една што работи, не знам, во Постштеле, во поштата, вика, има уште една девојка од Македонија тука. Која е, викам, од Македонија тука, тоа беше 2014, значи многу ептено давна, кога без, значи пред ова регулативата за Западен Балкан, пред целиот наплив со странци, викам, која е сега тука? И пишав, ја најдов на Facebook, викам, ти ли си таа? Ако си таа, викам, пиши, ако не, игнорирај порака. И стварно, она си работеше тогаш таму, отидов и тоа беа дружби, многу убаво сеќавање имало таа време и она си отиде. И јас после тоа многу беше убаво, секоја пауза си певме заедно. Па е дека Донела нешто направила, кифлички нешто, јас сум направила и преубаво нешто. Тоа бе време. А какво ти е искуството со трачтантето? Со кое? Сите се. Значи, ја не знам, таму кај што имам работено, во некои одели кај што имам подолго останато, се коментира, да не речем оговара, се коментира многу. Петер се од масен медиум. Се што значи, јас тоа понекогаш сум ги искористувал тие работи, Патерчо, не можеш ти под 500-600 работени се да знаеш. Понекогаш има, ти ги приметиш 2, 3, 4, 5 личности такви, и ако сакаш да разбереш, не само почне нешто службено да работиш, и после тоа од службеното преминуваш, ама слушнав нешто и се веќе каже. Да. Да, добро, тие луѓе сакаат секогаш и убаве да се најдат, затоа и ама искуството кажало дека, и тоа треба да го кажам и да го препорачам на сите слушатели кои што имаат такви колеги и колешки, да знаат дека тој што трача за другиот, трача и за вас. Затоа, пазите што кажувате, што зборувате, дали ви отворен имейл поствахот, кои мейлови, какви мейлови, кои ливчиња стоат, кои поститови не дека залепено нешто. Они случајно нешто разбрале, случајно нешто слушнале и случајно се нашле таму кај што треба или кај што не треба. Да, си сака да си знае, не далеко од тоа дека се такви неутрални, дека ништо не ги интересира, далеко од тоа. Јас никогаш имам слушнато дека такво мислење се има за нив, ама моето искуство е скроз поинако.
И имав и случаи кога, имав и случаи, имам приметено дека некогаш и многу се љубопитни, па ајде ќе отвараат Инстаграм и Фејсбуци на други колеги, па ајде со кој, како, што, значи, ама и Вчера тоа беше нека ти сегде. таму. Да, ја не знам, јас со колегиве после 5 години мислам се прифатив на Фејсбук и на Инстаграм. Нема шанси они да ми гледаат ја шо правам. Мислам, со тие поблиските, да, сега да не биде дека јас сум германка станата, пак една од најдобрите другарки тука ми стана од работа и таа уствари нешто ме што сум кума на синот и што си имаме супер контакт, тоа искочи супер пријателство. Ама со многу окей да си на дистанца, не мора баш со сите да се здружиш. Да. Коже, треба долго време да помине за да добијат они таа доверба дека некој се може да поминат преку тоа колегијалното да биде пријателство да стане. Тоа е веќе. А таа друга доверба се има преска, баш исто си ми текна пример за епизодава, собираме пари за кафе, нели, да се купи, правиме кафе заедно и сега си става секој колку што, значи ќе му текне, ајде сега 5, 3, 2 евра и никој тука не води евиденција. Значи само се бутаат пари во тоа касичката и ако треба кафе да се купи, тој се договараме на Teams кој ги купи кафе, јас ги купам. И си зима пари од там. И тоа исто никој не го контролира. И баш си примети, викам, шубаво, вака никој ништо не го контролира, тоа е скросна доверба. Некој друг да е, мислам сега, може некоја друга националност, може ги се Шпекулативно кажа. Шпекулативно, да. Добро, се реално пари, онака, не знам, 5-6 евра, реално не са твои, онака, не треба да си ги земеш, ама се викам, види ги, ова за нив не е нормално. Нема тука 1 евро нема да земат, ако не е нивно. Точно. И тоа сакав ја да го кажам, значи тоа што е на друг, они тоа не го сеќаат дека е нивно. И тука заврши приказката. Ако речат, окей, ќе земеме, шо, сите земаат и ја земам. Ама се знае и на крајот па и враќаат назад со се квитунг, ќе го донесе. Да, квитунгче сметка ќе се достави секако. Внатре се става, внатре се уредно, се онадено, але скут и мирна бачка. Мислам дека тоа е една прекрасна карактеристика. Јас сум супер. Значи немаш некој проблем да имаш некоја суета и да мислиш сега чекај сега да оставам. Па кај нас дори на пример бирота не се заклучуваат сега некои важни акти, се знае фактички дека ќе го заклучиш. Ама вратата кај мене секогаш капи се отворена, кој може за кој влезе, ништо не се крие. Сега па некои документи се знае кај се затвараат, се клучата со мене, ама бирота секогаш отворено, кој сака тропне отвори, кој си одат отвори и тера. Да. Ама колегите си се колеги. Битно е да си имало ли гребатори? Имало ли гребатор? Гребатори, па не толку. Ја барем неам толку искуство, дека вамо кај што бев во Аустра беше стварно секој за себе. Мислам, си имаш 2000 таму колку случаи и си ги обработуваш. Нема тука тоа што кажат и листи, преверување, немаше такво нешто. Едино се дешаваше нормално, мислам, како во секоја организација го има тоа некој што му се улижува на шефот, што сака да се собере поени таму. А инаку гребатори не. Немаш од каде шо, немаш пари уопштено од кај ќе зимаш. Борбата обично ќе овие, кај вас наверојатно кога се прави планот за одмор. А како го правите планот за или вие секогаш во којото бевте од понеделник до петок? Па одмор принципиелно тука тие што работат и што имаат фамилии знаат дека мислам се надевам дека е така секаде, не знам, еве ќе те прашам дали и во слободна економија така, тие што имаат деца имаат предност. Да. При планирање. Деца во школска возраст. Точно. Значи тука имаат предност вработените или вработената што имаат тие се сега не е тоа законски, меѓутоа со да речем некоја се регулатива. Не е законски, не пишано правило. Е логички дека тој што има деца во школска возраст, дека тие се предиспонирани додат во кога се распустите, а не можеш да даеш се распусти, дека не можеш инаку да земеш, тие се врзани за распустите тие фамилии, значи не може да земат пред и после тоа, дека децата мора да одат во школа. Така да си имавме замена.
Само со замената ќе требаше да се договориме. Малце беше tricky, ако иако замената има исто деца, значи тоа беше малку проблематично, ама некако функционираше. Да. А сега ми е чудно, сега јас сум единствена со деца, со деца. Едно дете во школска возраст и немам проблеми до сега. Кога да, имам предност, да. Добро, ти рече во општинските или во службите, во државните служби е сосем поинако. Тука во приватната економија, сепак малце е, да речем, посебно еден профил на колеги, што можам да речем, тоа се овие постојано што не се задоволни со ништо. Значи, што и да вакво е негативно од почетокот. Тоа не чини. Ако е добро, ако оди, значи ако секој први взимаат плата, се е во ред, значи се оди и добро изгледа. Ама секоја се барена нечни воа, шефе, нечни воа, ноа шајзе, вакво шајзе, накво шајзе. Само шајзе не слушаш. Само шајзе не слушаш. Исто, да. И многу се жалат многу. Се жалат многу мои само шајзе во администрација. И јако ќе ми речеме, па добро, ајде, ти си тука, што ќе смениш? И чекај сега, како ја... Епа, викам, ете, ти рече... Не, ама он не сака да предложи решение, он сака да си кенка. Не, викам, предложи решение и ќе го сменам. Еве, можам да го сменам. Кажи ми, викам, кој е решението? Еве, ти доцнал камионот. Добро, дај решение. Решение имаш? Епа, што се? Не моци, сврши работата како што треба и оди си дома. Такво е. Ама, тој тип е доста, кој што рековме, тие работи, значи, а мислам дека тоа е некој вид на заштита. У тој момент кога ќе почнам, кога ќе видам агресивен, кога ќе видам, например, тоа е фактички знак, остај ме намира, не ме чепки, да се свршам работата и си одам дома. Да. Ама тие типови на колеги обично се доста и, да речам, доста предпазливи и си вршат работата како што. Значи, знаеш, остави го намира, нека се, да речам, нека е ушајзато таму цело време, ја? Ама да знаеш дека кој ќе се заврши, ја сврши работата и си оди дома. Па ќе кука утре, па продолжи да кука. Да, тоа е така. Тој тип на колеги го има ваквото. Сега, покушайте да не бидете такви. Оти... Да. Тие што се такви не знаат дека се такви. Не знам ли знаат. Кој сака фидбек да добие? Ти само се жалиш. Обично ние, да речем, како предпоставени, имат тие разговори, ги водите ли ти? Имате ли такво? Јас ги шпреше. Не, знам, метабата ги шпреше, знам како концепт, ама го немам ниеднаш правено. Ние го спроведуваме тоа и во тие разговори препорачливо на вработениот и искрено тој разговор е значи нема тука ни трачтанте, ни лево, ни десно, ни друго, ти двајца да се. Сега да му кажеш што ти лежи на срцето, значи тој ме вака, слушај, таков си, ваков си, од мојата перспектива. Од обично, кој што рече ти, тоа они него приметуваат дека се такви. Да. Тоа е нормално. Нормално секој ден да моца. Вака било, нака било, воа, нечу, па добро, викам што дај смени го жако. Да. Ништо, имате сега за викенд пауза од колегите. Споделете некоја интересна случка ако сте ја имале. Ако сакате да израдувате германски колега или колешка, направете колаче, почастите нешто, сега ќе јаме балканско. Јас за мојот аутштат, а и тоа исто заборавив да кажам, кога се почнува на работно место, очекуваат да се почасти нешто. И кога се напушта значи тоа Einstand се вика, а кога се напушта работното место, се очекува Ausstand, нешто да се части. И за мојот Einstand правев кифлички. Значи, кифлички е тие што се ги правам цело време и се викам ајде имам full circle момент и за Ausstand исто да го правев, односно на последниот ден, а пред тоа за частење земав скара балканска и тоа секако беше хит. Секој пица части. Мислам дека ги памтат уште кебапчињата. Традиционалната апшиц партија со пица. Така е тоа, истото. Да, фиксно, да. Не, ги се нарачува. Кој е добро сега. Камере во, да речем, во бранча, во кога ние имаме Гоцај Данги имаме и ресторанту, да речем, по глобусите и другите фирми, така да оттаму го нарачував тие. Направите ми два, направите ми ноа, воа ќе ми направите ноа, ќе ми донесат гору конференција албум. И ајде,
ќе ми испраќаат или Вие сега... тен разгалени. Епа, Марина, на вакво сум Ништо, кажи кога ќе правиш сум- Айнштант, на лице место сум. на лице место си стварно работиш кога има храна. Кога има секоја, има вакво и само ми викаш направи Да. ова, направи вакво шнич, направи накво шниче. Мој само вика со шо ти го белегам или белегте бројче, омиленото. Шо да ти го белегам. Омиленото вакво е за некои такви прослави, белегте бројче. Со Да, бе, стварно лепчиња, ова. лепчиња, со саламче, со кашкавалче, подзгоре некој краставиче, па такви работи и Да, може да и секчето ќе го отвориме. И Ништо, отворите си го вие секчето во слободна И за економија, Илинден? ние ќе си отвориме кисела вода. Ја. За Викендот е пред Илинден, вас. да, што сакате, отворете си, уживајте си, споделете нешто со германски колеги, И колешки. ама во принцип и колешки, да, извини, адженда мора да се запази кај нас на подкаст. Нема да се осети некој не спомнат. Не има шанси. Ја, и со ова, за оваа емисија, за колегите и колешките, наши, ваши, идни и сегашни, ви оставаме во петочно со Марина и Панче. И тоа е тоа. Чао, чао. Чуз!